според мене станува збор веројатно за некои нехумани, да речеме, услови за работа, со оглед на тоа што, гледајќи го објектот секојдневно, да речеме, фасадата е практично на одредени делови целосно отворена, што значи не е според основните услови и стандарди што треба да задоволуваат такви објекти. Работни услови, збориме за вработените во СМ. Точно не знам колкав број и во кој дел од објектот они работат, тока мора да се оградам, меѓутоа, како што кажав веќе, атмосферските влијанија без тие фасадни елементи, во кои што имаме и енергетска заштита, термичка заштита и вакво е несоодветно. Ние во градежна смисла тие објекти би ги сматрале за недовршени или неизградени, да речеме, незавршени објекти. Е, сега во таков објект е стварно проблематично подолго трајно некој да извршува одредени работни задачи.